бегање од договорот нема и договорот мора да се спроведе во целост. Тоа што се случува на преговорите повеќе е за обиколување, купување на време, барање паузи, отварање повторно на веќе затворени работи, се со конечна цел да се купи време повеќе од нашиот политички противник. Секако дека договор за изборното законодавство на 6-ти мора да се постигне. И од тоа бегање нема. Жалам што во последни моменти токму тоа ќе се случува, како што беше и со специјалниот јавен обвинител.